Не е наш. Погласно. Не е наш. За момент да видиме што изработивме. Не е нашата група, пошто се приближува 8 март, денот на мајките, ние изработивме лалиња. Ние изработивме лалиња и напишавме краток текст. Среќен 8 март, мила мамо, секогаш ќе те сакам и ќе се грижам за тебе. Браво. Втората група. Јас и мојата група Погласно. Јас и мојата група изработивме честитка од Демјанушки. Па затоа напишавме еден мал краток текст кој гласи: Мамо, среќен 8 март, те сакам најмногу. Браво. Браво. И третата група. Јас и децата од мојата група изработивме честитка на компјутер со кукичиња. Ние решивме да им ја подариме на нашите мајки и напишавме еден краток текст. Најмила мамо, среќен 8 март. Многу здравје, среќа и радост. Секогаш ќе те сакам и ќе ти помагам. Браво. Ајде четвртата група да видиме што изработивте, деца. Нашата група, јас и мојата група решивме за 8 март на нашата мајка да ја подариме јаглики. Од првите пролетни цвеќиња јаглики. Честитката изработивме на компјутер и напишавме еден краток состав. Мамо, среќа, радост и љубов. Мамо, многу те сакаме. Браво. Ајде, деца, да ги зачуваме сега, седнете. Ама рековме да почекате. Ајде, сега одиме до датотека. Во датотека одиме. Во датотека.